Типи има потреба од уште една зграда со станови за 160 семејства од социјално ранливите категории, покажа последната сондажа на акционерското друштво за изградба и стопенисување со стамбени деловен простор на Македонија, објави денеска во Штип генералниот директор на друштвото Цветко Грозданов. Во последниот оглас кој што го имавме тука за социјално ранливите категории беше пријавена група од 160 на граѓани кои што има потреба. Потреба има и од изградба на комерцијални станови, дополни Цветков пред новинарите. Согласно владината програма за решавање на основниот проблем на социјално загрозените семејства за ниново вдомување, досега во Штип владата изгради 3 згради. Денеска сме сведоци дека има потреба за дополнително разгледување и размислување за изградба на дополнителни станови за граѓаните од Штип, како би обезбедиле кров над главата за секој граѓанин кој што има потреба, поточно кој што значи има потреба од вакви станови. Редовните контроли покажале дека во Штип не се забележани злоупотреби на социјалните станови од нивните корисници со издавање на трети лица или други незаконски дејанија.